Скопје е еден од најбруталните градови во светот. Кога велам најбрутални, мислам на градови со најголема концентрација на брутализам по метар квадратен. Причината за ова е еден датум кој за секогаш ќе остане запечатен во градската меморија. 26 јули 1963 година. Во земјотрес од 9 степени по Меркалиева скала, ќе настрада речиси 80% од инфраструктурата. Но по земјотресот, принципите на солидарност и стремежот за заедничко градење и мината на Скопје му донесоа бруталистичка ренесанса, која сосема случајно вредносто се поравни со времето и системот. И градот беше одново изграден според планот на Кензо Танге.